Бувот и скакулецот. Басна од Езоп. Еднаш многу одамна си живеел еден був. Како што знаете, бувовите секогаш спијат преку ден. Па така, и овој нашиот був во текот на денот се криел длабоко во сенките на едно старо и шупливо дабово дрво. За него ноќта е време за лов, за мир и за тишина. Кога сонцето е зајдено и кога розовата светлина нежно се губи од небото, тој дури тогаш излегува од своето дувло. Неговиот мистериозен звук одекнува низ стивката шума, испраќајќи порака до сите што ќе го чујат. А тоа значи дека токму тогаш бувот тргнува во потрага по својата омилена храна. Тој јаде бубачки, жаби, па дури и мали глувчиња, што му се вистинско задоволство. Овој був, за кој што сега ќе чуете, со текот на годините стана многу намортен и неподнослив. А ништо не му беше поомразено од тоа кога некој ќе му го нарушеше сонот. Така и се случи. Еден сончев летен ден, точно напладне, додека бувот задоволно дремеше во дувлото, мирот во тивката шума одеднаш беше нарушен. Во близина, еден млад и незрел скакулец почна да испушта остар и гласен звук, разиграно кревајќи го гласот во радосна, но напорна песна. Главата на стариот був, измачена од долгиот ден и разбудена од непрекинатото тресење, се појави од отворот на дрвото, кој му служеше и како врата, и како прозорец. Беше видно незадоволен од гледката и секако видно незадоволен од звукот. Млад господине, Му се обрати бувот со строгост во гласот. зарем немаш малку почит кон постарите? Мора да знаеш дека овде во шумата сите ја почитуваат тишината. Особено во текот на денот кога најмудрите од нас одмараат. Скакулецот, необично дрзок, одговори дека има исто толку право на своето место под сонцето, како што бувот има право на своето место во стариот даб. Наместо да се повлече, тој уште погласно продолжи со својата мелодија, свесен дека само го нервира стариот був. Сакаше да му покаже на бувот дека е силен и слободен во шумата и дека не се плаши од него. Мудриот був пак знаеше дека бескорисно е да се расправа со неразумни суштества. Неговите очи, кои беа навикнати на ноќната темнина, не беа доволно остри за да му нанесат штета на скакулецот среде бел ден. Наместо тоа, тој одлучи да го надмудри. Па добро, господине, Му рече бувот, ама овој пат со многу посмирен тон. ако мора да останам буден поради вашата песна, барем да се насладам во неа како што доликува. Сушност, сега кога ќе размислам, имам прекрасен пијалок овде, добиен од срцето на тиквешијата. Вино. Тоа е толку посебно што нема пеач кој што не го пие пред да ги пее своите песни. Ве молам, дојдете и вкусете го пијалокот со мене. Ќе умеете да пеете како самиот бог на музиката. Скакулецот, лесно заведен од овие убави зборови, гордо се искачи до дувлото на бувот. Со нетрпение сакаше да го вкуси пијалокот кој ветуваше толку многу. Но се доближи токму доволно за бувот конечно да го забележи добро и да скокне врз него. Бувот скокна и го проголта скакулецот.